ВМРО ДПМН предлага да се формира анкетна комисија која што ќе има за задача да истражи како се трошеле парите во изминатите 4 години во специјалното јавно обвинителство под раководство на Катица Јанева. Антонио Милушевски вели ке предложат на седниците на комисијата да присуствуваат и представници на американската, холандската и шведската амбасада поради нивната финансиска подршка на СЈ. Анкетната комисија не би се занимавала со било какви обвинителски или судски предмети, бидејќи не сака ниту може да биде обвинител ниту судија, но би го утврдувала начинот на материјално и финансиско работење на обвинителството, почитување на постоечките законски процедури и деловодници внатре во самото обвинителство, законитост на постапките при вработување во самото обвинителство, утврдување на можни конфликтни интереси или непотизам при вработување. Парламентарното мнозинство во првичната реакција не дава подршка за формирање на вакво тело во собранието. Антонио Милошевски, човек осомничен во предмет на специјалното јавно обвинителство, сака да ја разгледува работата на специјалното јавно обвинителство. Лично за мене е сосема неприфатливо. Очигледна е паниката во ВМРО ДПМН и продолжуваат во обидот да си ги амнестираат криминалот и криминалците во нивните редови. Едно нешто можам со сигурност да им порачам, дека како што не успее да ги спречат предметите да пропаднат на специјалното јавно обвинителство, исто така нема да успеат да се спасат од одговорност. За формирање на анкетна комисија потребен е предлог до собранискиот председател поддржан од 20 пратеници, кој што потоа ќе треба да биде изгласани на пленарна седница од мнозинство пратеници.